Сакаме да ги посетуваме, сакаме да доаѓаме, но не го реметиме домашниот ред од овдека. Едноставно само кога тие можат и ние доаѓаме и заеднички ги одбележуваме одредени празници, како и овој пат денес. Потребна ни е подршка во опремување на семените домаќинства, бидејќи сепак во едно семејство живеат по 5 деца, во однос на апаратите за домаќинство, во однос на други потреби кои што се во самото домаќинство.